Опозицијата во Делчево е деструктивна и со ништо не допринесува во санацијата на проблемите од невремето. Нејзината улога во овие тешки денови за Делчево е еднаква на нула, изјави денес на пресконференција градоначалникот на Делчево Горан Трајковски. Вашата злоупотреба на маката на граѓаните не ви носи политички поени, туку ви го покажува грдото лице и пустата желба за власт, но и вашата неспособност. Секојдневно лиферувате небулози и креирате инсинуации. Ја омаловаживте пожртвуваноста на пожарникарите, комуналните работници, манипулирате со граѓаните и нивната мака. И покажувате основно непознавање на функционирањето на локалната самоуправа. Тој информираше дека на донаторската сметка која што ја отвори општина Делчево, заклучно со денес, се пристигнати 197.500 денари, средства уплатени од правни и физички лица. Овие средства, како и средствата кои се најавени од другите правни и физички лица и општини, ќе бидат оперативни по проширувањето на општинскиот буџет и ќе се користат исклучиво за санирање на последиците од невремето.